Ново избраниот градоначалник на Виница, Ивица Димитров, денес ја презеде функцијата од досегашниот Емил Дончев. Пред преземањето на функцијата, Дончев го запознал Димитров со актуелните состојби во општината. Па еден од најголемите предизвици за новата локална власт ќе бидат финансиите. Денес во 9 часот направивме предопредање со претходниот градоначалник Емил Дончев. Разговаравме за тековните состојби, каква е финансиската конструкција во општина Виница. Значи, видовме дека општина Виница е задолжена општина, така да во наредните 4 години ќе се обидеме овој долг да го намалиме или целосно да го покриеме. Она што разговаравме, кажа дека долгот е околу 40 милиони денари. Освен примопредавањето на функцијата градоначалник, во Виница денеска се конституираше и новиот советнички состав, на кој Тони Велков беше избран за претседател на советот. Се надевам дека во иднина ќе имаме одлична соработка со сите советници и од позицијата и од опозицијата и нормално ќе донесуваме правилни одлуки во интерес на сите граѓани во општина Виница. Исто така и со градоначалникот очекувам дека ќе имаме одлична соработка, исто така и кај него најпаметни одлуки, заедничко решавање на сите проблеми. Советот на општина Виница го сочинуваат 15 советници, од кои осум се на СДСМ и седум на ВМРО-ДПМНЕ.